Со реновирањето на Стришанската чешма пред 10 години се возобновија и празничните собири. Жителите на Стришани и други Кочанци се собраа на чествување на празникот Свети Архангел Михаил, заеднички да му одадат почит на ангелот кој е нивен заштитник. Годинава кумот на славата, Мишко Божинов, заедно со постарите жители на Стришани, организирале и направиле богата трпеза, која што ја благословија свештениците од Кочанскиот храм. Божинов, како овогодишен кум, порача да се задржи традицијата на собири на Стришанската чешма. Свети Архангел Михаил, патрон на чешмата, на Стришанска чешма, на Стришанчани. Драго ми е што гледам луѓе од сите фамилии од Стришани, од Андовите, од Андоновите, Гајдата, Жабата, сите, Вражалци, Пикалци. Одамна трае, уште кога беше чешмата доле кај Гавето, па после тука и така. Стришанската чешма останува символ на маалото, кога некогаш тука произлегувале првите љубови, собирања и средби, кои засекогаш останале во сеќавањата на постарите жители. Кочанскиот православен храм Свети Великомаченик Ѓорѓи ги поддржува ваквите собири и свештениците го пресекоа и благословија празничниот колач. Кумството за до година го презеде Стојан Ласков, а жителите си порачаа собирот од година во година да биде уште помасовен, а традицијата да продолжи.